Не врати сите стаи по големите. Ето ти дадох три. И шо се три да моја мајка, дајде. Достати се, ќе ти дам уште. Е, утре. Е, тоа е готово, врати ти псој се секако. Измрестен е. А. Е, дам, сој се дајди, кој тава ја тава. Не глиш не мрдет? Е, види го. Абе, ќе избегат други, бе. И кај дойде. Абе, по-брзо лови от слег, бе, туду. Сега снимам усти или не? Снимай, бе. Абе, ще се раземай. Како? Ќе спратам ја од снимката, ако нешто не чува. Исклучи се. Кај да исклучи се, не треба ново? Да.